Националниот совет на млади направи истражување при што константираше дека повеќе од половината млади во земјава, односно дури 64%, се соочуваат со депресија, 55% се под стрес, 58% се борат со анксиозност. Алармантен е податокот што дури 56% имаат самоубиствени мисли. Овие бројки ја наметнаа потребата за да се превземат чекори за подобрување на менталното здравје кај младите, зашто беше донесена стратегија. Експертите велат дека ваквите податоци не се неочекувани, со оглед на тоа што младите не се доволно запознаени со важноста на менталната хигиена и рефлектирањето кон самите себе, како основа за добра психичка состојба. Наместо тоа, фокусот го ставаат на надворешниот изглед и материјалниот свет. Сето тоа е очекувано на основа на тоа дека сепак отсутствува менталната хигиена. Често пати ние како професионалци предупредуваме, односно пробуваме да превенираме, додека да се дојдат до ваквите ментални состојби, да се посетува психолог, советник, психотерапевт, да се одржува таа ментална хигиена, односно да нашето ментално здравје биде на заведно ниво. Младите живеат многу лажен живот, живот од екран. Кога е битен надворешниот изглед многу повеќе од тоа како се чувствувам, или кога барам или имам претензија да изгледам поубаво од тоа како се чувствувам со одредена работа, кога тератот психички го занемарувам со тоа што ќе се камуфлажирам или како да бидам пластично разберена, значи да може и по широката маса да ме разбере, кога темелите на куќата се расклимани, вие да ставате ново состави, или кога кровот е со стари керамиди да ставате соларно, е мислам повеќе од неразбирливо или нерационално, односно води кон друг проблем. Ваквите состојби настануваат поради недоволната комуникација и зборување на оваа тема. Отворениот разговор со најблиските во живо, а не во виртуелниот свет, е од клучна важност за спречување и детектирање на ваквите состојби, додава психологот Сања Ставров. Семејството треба да поминува многу повеќе време заедно. Родителите треба да разборуваат состојбата улога или во мониторинг на собствените деца, во посматрање, во следење, да им ги... И тогаш ќе може да сватат дали има промени. Значи, отсутство, повлекување, пореметување во исхрана, пореметување во сон, тоа е видливо. Крајансиозността и, значи, вие ќе видите некој кој шо шетани собата, неуморно, бара контакт некако, се случува некоја гушење или брзо стукање на срцето, или ќе ти каже не сум окей, како сам некој кога е, на кој да каже не сум окей. Во било која друга состојба која што може да предизвика некаква психопатологија, можеме да превенираме доколку ние сме во контакт здрав, контакт во реалниот свет, не во виртуелно измислениот свет. Лошото психичко здравје на младите се проширува паралелно со ширењето на виртуелниот свет, велат експертите. Од Националниот совет на млади во Македонија информираа дека со цел да се допре до што е можно поголем број на лица, изработени ќе бидат и дигитални алатки, а како прв конкретен чекор е изградба на советовалиште за млади, кое ќе функционира во установата 25 мај. Услугите кои ќе се даваат таму ќе бидат советодавни, психосоцијална помош и подршка, окупациона терапија, како и градење на вештини и менторирање.